се однесува на пријава од познат подносител, во која што се наведува, но се укажува на сомневање за коруптивни действија при рекламирање во ТВ медиуми од страна на директорката на јавната здравствена установа Клиника за педиатрија, и тоа за одредени суплементи на одреден производител, кој што се укажува дека производот, ова службено лице, топло го препорачува и исто така и Сдруженијето на педиатри. Ставот 3 се вели дека морално етички не е дозволено лекарот да ги става својата професија и професионалните контакти во функција на граѓанска афирмација или други активности.